Учебната 2013-2014 заврши официјално. Крајот на учебната година стандардно е на 10 јуни, а гимназијалците попладнево ги добија свидетелствата за завршена година од средното образование. Денес, 2 јули 2014 година, во Средното општинско училиште Љупчо Сантов во Кочани се доделуваат дипломите на учениците од прва, втора и трета година. Така да, еве, јас лично како помошник директор, но и сите останати вработени во Средното општинско училиште Љупчо Сантов во Кочани, им го честитаме постигнатиот успех на учениците. Раководниот и наставниот кадар во Средното општинско училиште Љупчо Сантов е задоволен од текот на учебната 2013-2014. Освен тековната работа, новините во образованието и реализираните проекти, годинава, после половина век, гимназијата почна да го менува својот надворешен лик. Па ние како управа во училиштето сме задоволни од учебната 2013-2014 година. Тековни проблеми како и секаде имаше и кај нас, не велам, затоа што ништо не е идеално, па и ние не сме идеални, нели? Но немаше некои поголеми проблеми, сето она што ќе се појавеше како одреден проблем го решававме тековно. Еве, училиштето ни е во фаза на целосна реконструкција, се надеваме дека новиот лик веќе ќе блесне во почетокот на следната учебна година, од 1 септември ќе имаме целосно ново руво на училиштето. Завршија и уписите во прва година од средно образование. Резултатите во Средното општинско училиште Љупчо Сантов ќе бидат објавени в четврток напладне на огласната табла во училиштето.